Улиците ќе се радикализираат со цел исполнување на нашите барања. Во среда, 8 јуни, точно на пладне, ќе го блокираме сообраќајот во Скопје. Со оваа блокада ќе покажеме всушност како изгледа со години нашиот систем. Ние живееме во блокирана држава, со блокиран пристап до правда, блокирани и партизирани институции. Ќе го оневозможиме движењето, како што со години оваа власт го оневозможува нормалниот живот, еднаквоста и слободата на граѓаните. Затоа ги повикуваме сите граѓани да се приклучат кон оваа блокада, за да испратиме силна порака на единство и одлучност. Оваа форма е нужна, бидејќи власта со месеци е глува на нашите барања. Блокадата на системот е нужна, за да ги спречиме и понатаму да ја блокираат правдата. Бараме во исто време и разбирање и поддршка од сите наши сограѓани, бидејќи ова го правиме за подобра иднина за сите нас. Шарена револуција и протестирам! Уште нешто за крај. Би сакал со еден громогласен, френетичен аплауз да ги поздравиме сите херои и јунаци на Шарената револуција кои што се овде присутни. Им благодарам од мое име, а верувам и од сите, за тоа што го прават.